минимум простор. Апсолутно кршење на Уставот на Република Македонија, вака подпредседателот на СДСМ Дамјан Манчевски ја коментира вчерашната одлука на Иванов да не му го додели мандатот за формирање на влада на Зоран Заев. Во емисијата Клик Плюс тој изјави дека председателот направил уште еден обид за државен удар. Она што се обидуваше да го направи и со потегот за аболиција на политичарите минатата година, и фактички е само уште еден чекор во координација со Никола Груевски, и обид да се заштитят криминалците од одговорноста за тоа што го правиле во претходниот период. Според политичкиот аналитичар Газмент е единиот од сите можни причини, Иванов за жал ги користи меѓуетничките односи како изговор за да не го даде мандатот и декларацијата, како што вели од странска држава. За мене е најсуштинското тоа што е натре. Тоа се барањата на албанците во Македонија, кои живеат во Македонија. И од тука, од тоа нема бегање. Стварно не знам кај е кршењето на Уставот со тоа што се бара да се употребува мајчиниот јазик. Иванов уште еднаш потврди дека заслужено од голем број граѓани не е прифатен како председател, смета аналитичарот Алберт Муслију. Така да ние сме доведени во ситуација како граѓани да слушаме разноразни изјави, се брани Македонија. Во Македонија не може се брани Македонија од македонските граѓани. Новинарот Насер Селмани вели не стекнал впечаток дека социјалдемократите знаат што прават, бидејќи по објавувањето на изборните резултати молчеле еден месец. Партија која има сериозни намери ова земја да извлече ова од оваа кал, така не се однесува. Одиме понатак. Излезе албанската платформа, тоа е една чиста манипулација на албанските партии за да се додворат на не знам кого и ја вовлекува и дури и Албанија во таа непотребна приказна. Во емисијата Дамјан Манчевски истакна дека Социјалдемократскиот сојуз на Македонија ја отворил темата за употребата на албанскиот јазик пред да се објави платформата на ДУИ Алијансата за албанците и БЕСА.